Добар ден на сите присутни. Јас сум Ангела Крстевска и учам во комбинирана паралелка со пето оделение и сум четврто оделение во Основното училиште „Кирил и Методи“ во село Романовци, Куманово. Денес ќе ви раскажам за книгата „Песната на месечината“ од писателката Даниеле Стар. Главни ликови се Кора, Елетра, Маја, Клеја и Селена. Училиштето „Судбинец“ е место каде што милоите можеле да ги исполнат своите соништа, а за тоа требало вредно да учат. Професорката Калиопа им соопштила дека ќе имаат испит да постават музичка претстава каде две принцези сопернички се здружуваат за да ги спаселе своите кралства. Милоите биле возбудени, но само Селена не сакала да учествува. Ерис прва се пријавила да го пее говорот на Касиопеја. Била прекината од професорката и ја повикала Елетра заедно да пеат. Тогаш Ерис ја загубила контролата и се повлекла. Во последен миг Селена се пријавила за улогата на месечината. Кога ја пробувала улогата, го скинала фустанот и со помош на магијата таа го поправила. Но тоа било строго забрането во училиштето. И сето тоа го забележала злобната Ерис. Дали Ерис го злоупотребила тоа против Селена, што употребила магија, и дали го положиле испитот, можете да дознаете ако ја прочитате книгата „Песната на месечината“ од писателката Даниеле Стар.